На 15 ноември годинава треба да започне раниот или првиот откуп на овогодинешната реколта на тутун во Пелагонискиот регион, кој ги опфаќа општините Битола, Новаци и Могила. Според информациите на подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, тутунопроизводителите веќе од откупувачите вршат набавка на неопходната картонажа за паковање на тутунот. Кај нас во подрачната единица има договори направено некаде околу 2678 договори. Значи, кај нас тоа не бели картони на времето што ги викаат. На 1500 хектари, значи, се вика засејан тутун, засаден, викам, и се очекува некаде по 1800 килограми по хектар, значи, приносот. На одредени места, кај што има подобри површини, мислам, онаму кај што наводнале, кај што добро тутунот се развил, земјоделците кажуваат дека имаат добар приход. Според проценките на терен, Србиновски вели рано е да се каже каков квалитет ќе има годинава тутунот, иако првичните се дека квалитетот е добар. Комисијата за проценка, составена од членови на откупувачките центри и Сојузот на здружение на тутунопроизводители, е веќе формирана и го очекува стартот на откупот на оваа стратешка култура во земјава. Во однос на цената не се шпекулира, но се надеваат на добра откупна цена.